се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 1,61% во однос на малопродажните цени на нафтените деривати, утврдени согласно одлуката на Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги на Република Северна Македонија од 13.7.2020 година. Малопродажната цена на Евросупер 95 изнесува 60 динари за литар, додека малопродажната цена на Евросупер 98 изнесува 62 динари за литар, малопродажната цена на Евродизел изнесува 53 динари за литар, додека малопродажната цена на екстра лесното масло за домакинство изнесува 52,5 динари за литар и малопродажната цена на мазутот изнесува 26,215 динари за килограм. Акцизите на нафтените деривати во сите групи на малопродажни цени се утврдени согласно со прописите за акцизи.